хигиената тука е многу ужасна, нели, како притворено лице, ти се третираш сѐ уште како невин. Овие услови во Шутка, во затворот во Скопје, беа толку нехумани и за виновни луѓе, а не за невини. Значи, хигиената беше на едно многу ниско ниво. Можете да замислите кога редот за бањање е на секои 4 дена. Прво, ние како жени, ајде, и маживе да, ама ние како жени, хигиената треба многу повеќе да ја водиме, личната хигиена. Јас бев во шок кога дојдов овде. Меѓутоа, имав почитување и од командирите таму, и од командирките, така да не носеа и повеќе на бањање, почесто, секојдневно. Тоа барем ми беше некако олеснителна околност, со обзир на тоа дека собите беа катастрофа, мувла, значи, не го посакувам ни на најголемиот непријател.